Драги сограѓани и почитувани медиуми, Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата во Советот на град Скопје не се согласува и едногласно ги отфрла предлозите за нови имиња на улици на градот Скопје. Ниту во еден момент во постапката не гласаше и нема да гласа да го поддржи менувањето на имињата на скопските улици. Почитувани скопјани, Шилегов, кој себе си се нарекува градоначалник на Скопје, буквално и брутално почна да го одродува градот. Со иницијативата за промена на имињата на улиците во град Скопје, Шилегов го фрла во заборав Борис Трајковски, ја миноризира неговата улога во македонската држава, а наместо тоа става имиња на улици како УРСОВИ синдикати, Уединени раднички синдикати во времето на Кралство Југославија, или Суец, или Украина. Со должна почит кон наведените, но кога станува збор за главен град на држава, предимство во обележи и почест се дава на луѓето, на датумите и местата кои се значајни и врзани за градот, односно државата, а потоа на настани градови и држави кои се пријателски врзани со Скопје и Македонија. Петре Шилегов во Скопје ќе именува улица по познатиот комунист Лав Троцки, а ќе го преименува булеварот Киро Григоров во булевар Војводина. Петре Шилегов покажува целосно непочитување кон ликот и делото на двајцата македонски председатели, чии што лични заложби за мирот и безбедноста се втемелени во македонската држава и историја. Улиците кои ги носат имињата на почитуваните Трајковски и Григоров ќе ги преименува, а при тоа ќе именува улица по Алија Изетбеговиќ, поранешен председател на Босна и Херцеговина, современик на Григоров и Трајковски. Дали некому овој абсурд му звучи логично и издржано? Кога ќе се прочитаат поголемиот дел од новите имиња за скопските улици по планот на Шилегов, скопјани добиваат чувство како да се во Москва, и тоа некаде во периодот во 50-те и 60-те години од минатиот век. Скопските улици ќе добијат имиња Ленин, Комаров, Троцки и имиња на други видни комунисти и автократи на сметка на македонските дејци, херои, уметници, писатели и научници. Оваа рашамонијада која Шилегов ја прави не му оди во полза ниту на Скопје и скопјани, ниту на Македонија, а најмалку на демократијата за која силно се залагаат, од и демократи и октомвриска револуција баш и не се одветствува многу. На крајот, почитувани граѓани, се наметнува едно логично прашање. Дали со обришењето на имињата на скопските улици оваа локална власт се обидува да ја замачка македонската историја и сеќавањата на ликот и делата на личностите кои дале личен придонес во градењето на македонската држава? Ви благодарам.